Судските полицајци немаат униформи, оружје и поддршка, а имаат мали плати. Ова денеска го обелодени и лидерот на независниот синдикат, кој оствари средба со своите колеги од штипските судови. И немаме никаква поддршка до сега од никој од институциите. Судскиот совет не игнорира комплетно. Дури имаме пресудите кои што ги даваме во последните година дена веќе, до пред тоа беа инаку, сега се инаку. Материјалната состојба на судските полицајци е катастрофална, статусот е нерешен. Литевски потенцира дека за поголеми плати на судската полиција преговори се водат од 2006 година, но досега резултат нема. Униформите во секој суд се различни, а некаде и воопшто ги нема, исто како што поголем дел од полицијата во судовите работи без оружје. И да не чекаме, судската полиција, сите знаеме, се формира пред 23 години заради случката што беше немилата во Виница. Да не чекаме да се случи некоја таква случка немила, кај што може и колега да загине, и судија да загине, и обвинител, и било кој, па после тоа да бараме решавање на проблемите со судската полиција. На ниво на држава има 180 судски полицајци. Безмалку сите од нив во моментов водат спорови за неплатени надоместоци на плата, односно работа на празници, работа во недела, ризик и слично.